И овој последен четврток од месецот општинската организација на Црвен крст Кочани во соработка со Институтот за трансфузиона медицина од Штип ја спроведе редовната крводетелска акција. Оваа е 17-та акција поред до крајот на годината, треба да се спроведат уште 5 за да се оствари бројката од планираните 22 крводарителски акции за оваа година. Црвен крест на Република Македонија, општинска организација Кочани во соработка со Институтот за трансфузиона медицина денеска организира крводарителска акција која е отворена за сите граѓани. Акцијата започна во 8 часот и ќе трае до 15 часот. Ова е редовна акција која се организира секој последен четврток во месецот. Акцијата е отворена за сите граѓани и се спроведува во просториите на Црвен крст. Инаку од 22 до 24 август беше организиран младински едукативен камп на тема превенција од ХИВ, СИДА и сексуално преносливи болести, трговија со луѓе, насилство и педофилија. Едукативниот камп се одржа на местноста кај Дабот во село Бели и на истиот присуствуваа волонтери од клубот на млади при општинската организација Црвен крст Кочани, кои воедно беа организатори на кампот, а гости беа млади волонтери од 8 други општински организации од други градови во републиката. Целта на овој едукативен камп беше младите волонтери да се здобијат со животни вештини со што ќе донесуваат информирани одлуки кога се наоѓаат во такви животни ситуации. Исто така размена на позитивни искуства, практики, идеи помеѓу самите клубови на млади, а воедно и дружини. На кампот имаше ангажирано и лица од Министерството за внатрешни работи, кои ги едуцираа младите волонтери како да се заштитат од насилство и педофилија.